Патнички авион на авиоклуб од италијанскиот град Тревизо денеска се урна во близина на село Кожлека и Катланово, потврди СВР Велес. Авионот исчезнал од радарот на Скопскиот аеродром околу 17 часот и 35 минути. Во авионот кој требало да слета во Скопје да наполни гориво имало 6 патници. Крајната дестинација најверојатно била Приштина во Косово. Ова не е прва авионесреќа во близина на Катланово. Пред 8 години во близина на Катлановско облаце се урна хеликоптер на РМ, на 50 на метри од првите населени кути, на само 3 километри по воздушна линија од местото на денешната несреќа. Во таа несреќа животот го загубија 11 припадници на РМ. Армискиот хеликоптер Ми-17 се враќаше од мисијата Алтеа на Обединетите нации во Босна и Херцеговина. Официјално пилотот загубил контрола врз леталото рано утрото на 12 јануари во густата магла што била присутна во областа, пошто леталото се превртело и паднало. Според очевидците, падот на хеликоптерот се слушнале две силни експлозии, за кои се предпоставува дека се предизвикани од муницијата која била во хеликоптерот. А на 5. март 1993 година, на полетување од Скопскиот аеродром се урна патнички авион Фокер 100 на компанијата Палер Македонија со 97 патници, а во несреќата загинаа 86 патници. Осум месеци подоцна, на 22. ноември истата година кај Охридскиот аеродром, се случи и втората воздухопловна несреќа, Патнички авион Як-42 на авиоимпекс се урна и однесе во смрт 115 луѓе, а само еден преживеа кој по 15 дена почина како последица на повредите. Авионот беше на рута од Женева до Скопје каде што требаше да слета, но поради лошите временски услови беше пренасочен во Охрид. На 18. септември 1995. година авион Антонов 2Р, кој беше ангажиран во гасење пожари, се урна во близина на Скопје. Загинаа два члена на екипажот. На 28 август 2008 година авионот типот Цесна се урна во местноста Скребатно кај село Лескоец во близина на Охрид. Во несреќата загина пилотот и тројца патници во авионот.